За само две години во Македонија се појавиле 62 жаришта на африканска чума, изјави денес директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Николче Бабовски. 22 од првиот случај до денес имаме 62 жаришта регистрирано, депопулација е извршена на преку 14.000 животни, каде што ова бројка за нашата економија е доста голема и се должи толкавиот висок број. Во регионот, жаришта на смртоносната болест за свињите се појави во општина Македонска Каменица, Делчевско, во неколку села кај Кочани, во Карбинци и други места. Сепак, вистинска катастрофа африканската чума направи во компанијата Овчепулка, каде мораше да бидат еутанизирани 8.000 свиње, а штетата се процени на повеќе од 100 милиони денари. Во меѓувреме, поради последиците од болеста, иако државата штетите на фермерите и ги компензираше, тие поради неконтуинирано производство се соочија со загуби кои на крајот доведоа и до повисоки цени на свинското месо. Проблемот е за тоа што нема Јавува се више недостаток на свинско месо, паднаа многу фарми и кај нас во Македонија. Истото се дешава и во Србија и во Бугарија, кога африканската свинска чума и доваѓа недостаток на свинско месо. И за тоа се покачени цените, самите производители, самите свинјарски фарми го покачија цената на свинското месо и така се јавува малку проблем. Поради постојаниот ризик од оваа болест која постојано е дежурна во земјите од Балканот, а пред се во Бугарија и Хрватска, Бабовски препорача. Секојдневно апелираме до одгледувачите на свињи, до ловните друштва, концесионерите на ловиштата, да ги применуваат биосигурносните мерки.